24. декември за власта интересно коинцидира со период во кој што некои луѓе во Илинденска безброј ќе требаше да се правдаат за така наречениот неприфатлив мир, например, преку некаков можен договор со Грција. Во исто време, 24. декември коинцидираше и со еден период во кој власта мораше да се правда за неприфатливиот брак. После големата кавга во коалицијскиот брак, наеднаш требаше да се закупуваат воените секири и повторно власта да излезе обединета и цела. И овие три работи, мислам дека покажуваат кон што се движеше Македонија, практично пред воопшто опозицијата и да поднесе амандмани. Но точно е она што го забележува и Ида Протугер и неколкумина автори во книгата, точно е дека во нашиот случај се повтори едно старо детективско правило од англосаксонско потекло. Кога, ако читате француски крими романи, тие ќе ви кажат «Шерше ла фам», се е љубов, се е некоја таква причина за убиство или криминал. Ако ги читате малку американците, ќе ви речат секогаш следете го трагот на парите. Мислам дека ние се покажавме по-американци во овој случај. И дека всушност, кога се постави во собранието едноставното прашање каде одат парите на македонските граѓани и колку брзо се празнат македонските джебови денес, но и во следните години, тогаш практично тензиите излегоа на површини и тогаш непријателот мораше да биде сопрен. И јас би сакала да кажам уште две работи. Прво, Асимов вели дека насилството е секогаш последното прибежиште на неспособните. И јас навистина мислам дека насилството во собранието не е одраз на силата на оваа власт. Туку ја прикажа нејзината немоќ. Немоќ да излезат со аргументи во битката за буџетот, немоќ да воздат јавна дебата за политички и суштински разлики во државата, и немоќ да излезат како политички победници од дебатата, на крајот и со изгласан буџет после извесно време. Но вистинскиот проблем за Македонија е, би рекла, што правевме после проблемот, а не дека дојдовме во ваква ситуација. Еден е срам што го изедовме на 24. декември, меѓутоа и од такви ситуации нормални држави успеваат да се опорават. Проблемот со Македонија е што институциите влегоа во систематско поништување дека тоа што се случило на 24. декември е проблем. Пазете, се уште не беше ни најавена експертската комисија, а обвинителството на Република Македонија истрча да го ослободи претседателот на собранието, така наречен веќе Трајко Велјановски, од одговорност. Кога последен пат сте чуле обвинителството толку брзо и експедитивно да решава случај? Кој од политички чувствителните случаи во предходниот период беше решен по ваква експресна брзина? Например, се уште не знаеме кој дава можност за гласање на увезени гласачи во Македонија. Тоа за обвинителството, иако изборите се за една недела, не е од приоритет. Меѓутоа, брзо потезно, образот на Трајко Велјановски мораше да се чисти со варикина. Особено кога беше на службен пат. Тоа мораше да се заврши далеко од неговите очи. И вториот проблем кој што покажува дека власта не се кае, власта влегла во се во ова со сите калкулирани ризици и нема намера да прифати дека некој во нејзините редови носи одговорност, нема намера, тоа е составот на така наречената веќе експертска комисија. Двајца соучесници во насилието, не знам само дали плеска или вика, тука ми е единствената дилема, ќе бидат оние кои што ќе кажат каква е вистината официјално во Македонија. Двајцата учесници ќе треба со половина од мозокот да бидат пратениците кои плеска и аминуваа, а со половина од мозокот да бидат експерти, дури и без коментарот на професорот Шкарич. Меѓутоа, ова покажува дека всушност Македонија уште долго време ќе го носи баластот на 24. декември, без разлика какви ќе бидат наодите на оваа експертска комисија. Воедно, немам дилеми, кога таа експертска комисија ќе излезе со извештај, Трајко Велјановски ќе биде на службен подолг пат
предпоставувам во Аргентина. И последниот коментар кој што сакам да го кажам е дека во се лошо има можеби и по нешто добро. И јас барем во политика мора да живеам со таа мисла, инаку одам на ќе се откажев или ќе избегнев далеку. Мислам дека овој црн понеделник ни покажа и којот што е направен. И дека црниот понеделник направи, слично како и сликава, црно-бел контраст, ренген снимка на нашето општество. Овој црн понеделник покажа дека се уште има простор за изненадување. Јас сега ќе бидам многу, многу отворена за тоа што му се заблагодарив и директно на професорот Шкарич заради тоа што кажа што мисли. Многумина и во оваа сала може би немаше да предпостава дека професорот Шкарич ќе побара медиумско време и ќе го каже своето мислење. И имаше многу вакви пријатни изненадувања во Македонија. Имаше и непријатни, ама јас секогаш сакам овие првите да ги истакнам, а не другите. Дали, ако сега можам да се вратам назад 2007 или 2008, дали повторно би ја бранела Теута Арифи? Јас немам дилеми. Знаејќи дека некои луѓе во Македонија не покажаа солидарност и после 24. декември, тоа не е знак на еднаквост со тоа дека и ние сите, и јас лично би сакала така да постапувам. И тогаш и јас и моите колеги застанавме на страна на наши колеги пратеници, со кои што имаме многу разлики, не заради тоа што сметаме дека секогаш во се согласуваме со нив, туку затоа што нивните права се права на граѓаните на Македонија. Затоа што нивните права се мои права. И затоа што ако не ги заштитам нивните права, моите ќе ги доведам под знак на прашање. И навистина жалам што овој пат Теута не се сложи со мене. Меѓутоа, црниот понеделник ни ја даде ренген снимката на Македонија и црниот понеделник покажа дека власта која гледа демократијата како нејзин најголем непријател нема веќе ниту сила, ниту моќ. И затоа сакам јас со овие две позитивни, со овие два позитивни заклучока да ја завршам барем мојата забелешка. Благодарам.